На ВМРО-ДПМНЕ не му доаѓа умот, тврди СДСМ. На 4 месеци пред изборите, со притисоци и закани, бараат гаранции за гласови, рекоа на прес штипските социјалдемократи. Први на удар на ВМРО-ДПМНЕ се волонтерите кои сѐ уште немаат добиено решение за трајно вработување. Од нив, раководните лица на ВМРО-ДПМНЕ бараат да достават списоци со три лица кои својот глас би го дале за оваа партија. Притоа, бараат во списоците кои ќе ги приложат да наведат лични податоци на потенцијалните гласачи, како и нивни телефонски броеви, со цел да бидат проверени. Секојдневно во нашата општинска организација доаѓаат луѓе со ваков тип на притисоци. Деновиве, вработен во една од институцијата ни достави и СМС порака со ваква содржина. Ова било надвор од секоја логика и избрани правила. Па СДСМ има директно барање до волонтерите и вработените. И сите вие на кои раководителите ви бараат присилно да доставите списоци со лични податоци и телефонски броеви на три лица кои ќе гласаат за ВМРО-ДПМНЕ, ве повикуваме да се охрабрите и да доставите докази за истото. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија стои позади секој граѓанин кој ќе пријави ваква злоупотреба, криминалот ќе го извадиме на виделина. Секој кој ќе го крши законот, ќе одговара по него. Инаку, законот за избори предвидува казна затвор и парична казна за секој оној кој ќе изврши притисок врз вработените, а кој се сведува на закана по однос на работно место или социјална сигурност на вработените, заради поддржување и неподдржување на политичка партија, односно кандидат.